Такви објекти постојат. Ние со овој закон не продуцираме вакви градби, туку само ќе се евидентираат ваквите градби. Оние кои што исполнуваат услови, ќе бидат само ставени на имотен лист и тие луѓе ќе бидат еднакви пред законот да плаќаат давачки кон општините и кон државата, заради тоа што сметаме дека тие во овој момент не се еднакви со оние кои што редовно граделе, бидејќи тие платиле редовно комунален надоместок, секоја година плаќаат данок на имот, а има одредени други граѓани кои што објектите им стојат неевидентирани од страна на државата. Тоа е фактичка состојба. Се обидуваме да најдеме решение, заради тоа што сметам дека проблемите не треба да ги ставаме под тепих. Ако вака оставиме, објектите, согласно законот, треба да бидат отстранети. И тогаш општините треба да тргнат во постапка на отстранување на голем број на објекти во своите општини. Заради тоа сметам дека треба да се проба да се најде решение, бидејќи не се работи за еден, два или неколку десетици вакви објекти во државата, туку се работи за илјадници објекти во државата, кои што општините не верувам дека имаат капацитет да ги отстранат.